На ту децу, на дечаке, што су Музичко-сценската манифестација и тетовските глумци ПОА по осми пат вчера вечер се одржа во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово. Традиционалната манифестација која тетовските актери ја подготвуваат пред новогодишните празници, годинава е насловена „Живот во филм и филм во живот“. Па поинаку е кога се гледа од другата страна, односно од сцена, кога се гледа накај публика. Впечатоците треба да ги каже публиката. Сликата од овде беше прекрасна, како и секогаш полна сала. Тетовските глумци ПОА 8, мислам дека направивме добро шоу. Ја лично, као режисер и организатор, сум максимално задоволен од сите учесници, сметам дека беа на нивото на кое што имено се секогаш. Брилјантниот состав на Dream Team, мислам, слушнавте. Не треба некој посебен коментар, тоа се едни врвни професионалци, врвни музичари. Значи, тоа е еден прекрасен склоп на една брилјантна фузија на театарска игра со музика. Ако се мериме по нивоата, сметам дека секоја година сѐ подобро и подобро на задоволство на тетовската публика, пред сѐ па и на нас. Прво ние треба да бидеме задоволни. Штом сме ние задоволни, таа енергија се пренесува на публиката, дефинитивно. Дојдовме до идеја со Бачовски уште на самиот старт дека оваа година ќе работиме филмски теми. Зошто? Секој свој филм во оваа држава, гледате, значи, имено секој си доживува ситуации и ги презентира истите онака според неговото видување, што ќе каже дека е во негов филм. Нема објективност, прашајте кого сакате, еден или друг, секој си дава свое видување, тргни од политичари па заврши на најнизок ранг социјален на граѓани. Музика во филм, односно филм во живот или живот во филм, беше мотото на овогодинешното и тетовските глумци ПОА 8. Темите, ако ќе ми верувате ли ако ви кажам дека имаше преку 80 композиции кои што беа на располагање, сет листата беше сетирана на 80 композиции. Како дојде до овој избор, не знам. Актерите изведоа музички номери заедно со членовите на групата Dream Team. Секогаш е најпријатно и најведро искуство кога се работи со оваа манифестација. Значи, со Саше сме и блиски пријатели, другари. И така, не знам како дојде, сосема случајно. Вика, зошто да не дојдете вие? И ние прво вака бевме малку скептици дали ние ќе се најдеме, дали ќе одговориме на задачата. Меѓутоа, еве, неколку години поред, на наше огромно задоволство сме дел од оваа прекрасна манифестација и мислам дека треба и почесто да ја прават. Не мора да биде само како анален или да биде секоја година. Може да тоа ќе биде следно што ќе им препорачаме. Барем еднаш месечно, еве, да правиме некаква манифестација. Луѓето се забавуваат, убаво е. Како и секој пат, како прв пат да е. Ова е осмо издание на Тетовските глумци ПОАТ. Секогаш е како прв пат да се случува. Ние сме секогаш со некоја блага возбуда и задоволство што на сите тетовчани кои што присуствуваат во салата да им го овозможиме тоа што ние го чувствуваме, а тоа е да бидат исполнети со нас, да уживаат во театарот, да уживаат во песните и како секогаш задоволството е кога ќе го слушнеш на крајот аплаузот, знаеш дека нешто добро си направил и секогаш е чест и задоволство да се присуствува пред својата публика. На манифестацијата благодарници им беа доделени на директорот на Националната установа Музеј на Тетовски крај Миќо Стојчевски и постхумно на Ацо Костовски.